градот Скопје поставува дигитални мерачи на брзина пред средните училишта. Јосип Броз Тито, медицинското Панче Карагьозов, овде каде што се наоѓа Медниц Здравко Цветковски, хемиското Марија Кириско-Одовска и сообраќајното Боро Петрушевски. Дигиталните мерачи ги добиваме како донација и голема благодарност во компанијата Сава Осигурување, а целта е зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Скопје мора да биде безбеден град, град безбеден и за растење, меѓутоа спокоен и за пензионирање. Во таа насока секој од нас треба да го даде својот придонес. Безбедноста мора и може да биде обврска на сите нас. Апелирам до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и на тој начин со своето одговорно однесување да придонесат кон намалување на бројот на жртвите и повредените во сообраќајните незгоди.